Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ уште еднаш ги израдува дечињата од Домот за деца без родители 11 октомври. Тие денеска ги посетија штитаниците, им подарија пригодни новогодишни подароци и им ги честитаа новогодишните и божикните празници. Од вчера, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ ја започна акцијата „Се грижиме“, која што веќе четврта година поред ја реализираме за време на новогодишните и божикните празници. Во наредните неколку денови ќе поделиме околу 1000 пакетчиња на деца од социјално загрозени семејства, но воедно и во институции каде што штитеници на тие институции се самите дечиња. Со тоа сакаме на еден начин да им го разубавиме овој период на дечињата и пред се да се подружиме со нив. Во оваа акција „Се грижиме“ нема да ги опфатиме само најмладите, ќе ги опфатиме и постарите категории, односно старите лица и изнамоштените лица. Од УМС за време на божикните празници ќе посетат над 500 стари и изнемоштени лица, се со цел да им покажат дека не се заборавени.